Па гласачите да гласаат за мене затоа што моето животно искуство како дипломиран економиста, менаџерско искуство е најпотребно во овој момент на Битола, затоа што Битола страда од повеќе причини. Една причина е нон-стоп се плачка, се кради преку тендери и јавна потрошувачка што имаме. Второ, на Битола не му е потребно само ние да се грижиме за тротоарчина, бекатонски улици. Ние треба да почнеме да размислуваме, да градиме фирми, фабрики, како ќе ги задржиме младите. Избегаја младите. Битола се уништи како град, поготово последните 4 години. Ние имаме градоначалник кој што со прсто нема мрднато, освен се фали само со улички и бекатонски тротоарчина. И ако направи некој кружен ток, тек со споменик, некој вика: „Леле, јас сум патриот.“ И исто така и за советот, за претседателката, 12 години, последни 4 години е, значи, претседател на советот, 12 години во советот. Нешто, делата го красат човекот. Јас што има да зборувам? Значи, тие се кандидираат да бидат градоначалници. Во што сте поразличен вие од нив? Во што? Затоа што мојата способност да менаџирам со градот, моето искуство стекнато во Америка, моето искуство стекнато како бизнисмен, јас сум дипломиран економиста, моите квалификации и мојата чесност и хуманост е огромна предност која граѓаните на Битола, се разбира, битолчани, треба да ми ја доверат и да гласаат за Јорго Огненовски, а не да гласаат за овие што биле досега и немаат ништо направено, како што кажав, затоа што не мора јас да кажам ништо, делата го красат Битола. Битола секои 4 години тоне. Тоне подлабоко и се уништува, за жал. И Само стана Коњановски и Илиевска ги чувствувате како посериозни кандидати, бидејќи другите, ваши противкандидати, бидејќи другите не ги споменувате? Па ќе ви кажам, не ги чувствувам како посериозни. Јас не ги чувствувам воопшто како кандидати. Тие се потрошена роба. Нивното се докажа со нивните дела. Се неспособни да го менаџираат градот. Илиевска излегува со видеа и незиниот колега Иван и кажуваат, наводно градоначалникот бил крив за ова цела ситуација, за ѓубрето, за улиците и та. Не е точно, и таа е крива, таа е претседател. Одлуките се носат во советот. 31 советници. И градоначалникот неспособен, и Илиевска, и советот. Затоа велам, не ми се тие конкуренција, но јас ги спомнувам нив, бидејќи тие се највиновни за ова наша цела ситуација. Одам во Битола, ке прошетам по широк сокак, а на демел чаршија кафе ке се напијам. Јас сум Јорго Огненовски, актер, спортист, бизнисмен, политичар. Јас сум татко, дедо, човек. Но пред се, јас сум Македонец, кој си ја сака Македонија. Јорго Огненовски за Битола. До тебе.